I learned about alpacas about 2 years before I was gonna retire. Дознав за алпаките 2 години пред да се пензионирам. Поминав точно 34 години и 9 месеци во армијата, од почеток до крај. Мојата последна работа беше во Пентагон, на позицијата стратешко планирање. Така го започнав овој бизнис пред околу 10 години, но на вистина започна како хоби. Вистински уживав околу алпаките. На почетокот имав само четири од нив. But then I purchased some more. Но потоа купив уште неколку, а и неколку алпаки се родија овде на фармата. Сега имам вкупно 37 алпаки. Мислам дека нема ништо послатко од бебе алпака. Тоа се нарекува крија. They love to be, you know, Тие мора да бидат до нивната мајка, бидејќи сѐ уште се хранат со нејзиното млеко, но весели се, трчаат наоколу и се натпреваруваат. Многу се брзи. Трчаат по ливадата, се враќаат назад и сакаат други крии да ги бркаат, си играат, како мали деца се. На вистина е убаво да ги гледаш. It's adorable. For a number of years, it was not profitable, unless you can really find an outlet for your alpaca fleece. Неколку години тоа не беше профитабилно. Особено беше тешко да се најде пласман за крзното од алпака. Тогаш сфатив дека покажувањето на алпаките на фармата е убава работа. Уживам да организирам тури за посетители. Shop here on the farm. Отворив продавница. Овде, на фармата, имам продавница и по посетата на фармата ги носам луѓето таму. Во неа сѐ е направено од алпака и луѓето на вистина ги сакаат тие предмети. Raise some animals that I didn't Сакав да одгледувам животни што не треба да бидат убиени за да донесат заработувачка. Сакав да имам приход по пензионирањето. Затоа не се свртев кон крави или свињи. And it doesn't hurt them. Алпаките ги стрижете еднаш годишно и тоа не ги боли. Напротив, им се допаѓа. И важно е да се направи тоа, за да бидат здрави, затоа што не можат да се справат со болви. Значи, пред да дојде летото, ги стрижеме и тие се гледа дека уживаат откако ќе бидат истрижени. Alpacas are part of the camelid family. Алпаките се дел од семејството на камели, а во тоа семејство на камели имаат и лами и алпаки. Алпаките се најмалите од тоа семејство. И кога ќе размислите за тоа, секоја од нив е одгледувана заради различни причини. Алпаките се одгледуваат специјално за нивните влакна и нивните влакна често се нарекуваат влакна на боговите, бидејќи се меки како кашмир, потопли се од волна, а исто така не создаваат алергија. Кога времето е убаво, тие сакаат да бидат надвор. Алпаките уживаат и во студеното време, во зима овде, уживаат и во снегот. Тие се многу љубопитни животни и сакаат да гледаат сѐ околу нив. If I had to choose all over again, Кога би требала да изберам повторно, враќајќи се назад пред 10 години, пак би избрала ова исто што го избрав тогаш. Дефинитивно би одгледувала алпаки, затоа што многу ги сакам. Мили се и ми даваат спокојство, мир. Фармата е многу тивка, а алпаките само додадоа позитивна енергија.